па нашите следни гости се веќе во студио. Тино ми реше сакаш да најавиш или да најавам. Како ќе одиме спонтано, може да читам, може секако да, не погрешам нешто, да се разбира. Политички коректна. Да. Станува збор за Националниот младински совет на Македонија, кој што е сојузно здружение, младински чадор организација во која на доброволна основа членуваат здружение и фондации од Република Македонија и основана на 29 јуни 2013 година од страна на 55 организации. Добро читам, ова не ми беше вежбано. Одлична вести од 18:30. Мислам Гордана Колова, која што е генерален секретар и председателот на Советот Бојан Петровски ни се гости во студиото во денешниот Урбан Так. Добре ни дојдовте. Добре ни дојдовте, добре, дечки. Како сте? Супер. За прв пат сте во емисија Кај нас, вака во оваа комбинација, да, да. Знаете дека опуштено и се може да се кажувате се што мислите. Дури она што некојаш викате по ова може не требаше да го кажам, е тука тоа треба да се каже. Спремни сме. Да започнеме од Националниот младински совет на Македонија, едно многу важно здружение за младите. Генерално кои се активностите и кои се оние моменти кои што ве прават горди пред се? Епа, вака Националниот младински совет на Македонија е најголемото представничко тело на младите во државата. Составено е моментално 48 организации и во структурата имаме најразлични видови на организации, односно сојузи, младински организации, организации за млади и подмладоци на други организации. Целта на Националниот младински совет на Македонија е да биде представничко тело не само на младинските организации, туку и на младите во целата држава, односно тело кое што ќе представува гласот на младите. Дефинитивно се занимаваме со младинските политики, односно се она што ги таргетира младите, вклучувајќи го и законот за младинско учество. Младинското учество е едно од главните приоритети на организацијата, заедно со младинската вработливост, младинското образование и сите оние работи кои ги таргетираат младите во државата. Морам да прашам нешто што ме интересира. Имаме фотографии. Да, имаме фотографии од дел од вашите активности. Активни ли се доволно младите во нашата земја? Па, мислам дека има една многу голема мисконцепција дека младите во државата се многу апатични, незаинтересирани и слично. Но, оно што на нас не се покажа од искуство, дека кога на младите ќе им се даде простор и тоа како се активни и тоа како имаат што да кажат. Едноставно, таа апатија доаѓа и многу често од фактот што младите немаат простор каде може да ги имаат изразено нивните идеи. Особено, кога збориме за млади, не се само млади, младите што живеат во Скопје, туку и во сите региони на територијата на државата и особено во оние помали средини. Многу малку се местата кои нудат можности за младите и да можат да се искажат. Така што повеќе би рекла дека не би ја локализирале вината конкретно во младите или дека не се активни, туку едноставно нема доволно алатки во секојдневието, во формалното образование и во нивните средини каде што би можеле да бидат доволно активни. Чекаат да бидат прашани, може би, или од друга страна не се научени јавно и отворено и гласно да го кажат својот став и мислење? Па, мислам дека не е проблемот што не се научени да бидат прашани, напротив и без прашање си кажуваат своите ставови, но кога ќе го кажеш својот став еднаш, два пати, три пати и никој не го слуша, по некое време мислам дека доаѓа автоматски фазата на откажување. Но мислам дека поголемиот проблем е што конзистентно се чувствуваат како никој да не ги слуша. Ама затоа сте вие тука, за да ги турнете, за да вака некои работи повеќе натацани на виделина ги изложите и се разбира таа активација да биде што е можно поголема. Кога веќе зборуваме за млади, еден убав новитет во ова земја е што се донесе првиот закон од овој тип кој што ги офаќа младите. Па вака народски кажано, што значи овој закон за младите? Нели обично поголемиот дел не сакаат политики, правни работи и така натаму. Меѓутоа е нешто што е многу важно и што во реалноста ќе донесе, односно треба да донесе промени, па пластично кажано што би значело оваа промена во земјава. Добро, прво значи можност. Можност за вклучување на младите.
Бидна, конечно, еве за прв пат во историјата на државата имаме еден закон за млади. Редно беше, нели? Да. Најредно, најредно да. И мораше да биде вика и многу доцениме за некои модерни, за многу модерни држави. Го имаме првиот закон за млади, ние како што го викаме, или правно кажано закон за младинско учество и младински политики. Еден интересен процес, долг процес од 2,5 години со работка и консултации дистама со седната институциите, младинските организации и сите млади, кои работевме за една иста цел за подобрување на статусот на младите човек и вклучување на младите во процесите на креирање на политики. Моја историја од самото постоење, од создавањето на НМСМ како совет, идејата беше да има закон за млади, со тоа што ќе се уреди целиот статус на младиот човек, зошто е добро поради милион причини. Прво за прв пат се решаваат некои статуси и во самата работа како што е младински работник, што е младинска организација, што е се идентификува прв пат поимат како политички помладок, помладок на политичка партија, што ние кога нема само многу сакаме да кажеме дека се бориме за независност на политичките помладоци во своите партии. Тука донесуваме еден момент на вклученост на младиот човек и на локално и национално ниво. Задолжително од сега носење буџет, дел од буџетот за млади и во односењето на локалните буџети и на националното ниво. Посебно за мене се радувам што ќе има за прв пат и задолжително ќе отварање на младински центри во секоја општина. Како и задолжително. Така. Да, со законот е задолжително, како е што и седнување на иста маса за решавање на сите национални стратегии за млади на највисоко ниво, каде што ќе има и млади луѓе заедно сега, заедно со сениорите нормално, за да се не може да решаваш нешто за младиот човек без младиот човек да биде на маса со тебе. Абсолютно. Така да сега мислам дека имаме една хартија која што можеме да се фатиме за нејзе правно дека ние мораме да бидеме на таа маса каде што се разговара за младинските потреби. Сега само да веруваме дека ова ќе функционира и ќе се Епа има две работи тука што се многу битни. Првата работа е нели сега го донесовме законот и втората е што ние исто како Национален младински совет будно ќе ја пратиме неговата имплементација. Се надеваме дека се ќе биде според планот, се ќе биде според прописите во законот и мислам дека е време една ваква работа да биде остварлива во интерес на младиот човек. А која е вашата улога всушност во креирање? Вака Националниот младински совет е од самиот почеток прво еден како совет бевме едни од носителите на идејата. Едни од што предлагавме идејата многу години назад, а сега бевме во работната група вклучени во создавање на целиот закон, како што и сметаме дека ќе бидеме носители во целиот процес понатаму во целата имплементација на целиот закон. Така да од самиот почеток, па се надеваме до самиот крај, крај ќе нема, затоа што целиот крај за борба за подобар младински стандард е долга една приказна што ние кој млади не смееме никада да бидеме задоволни, никад не треба да речеме доста е ова. Значи, почнавме и кидеме до најдалеко кога што можеме. Кои се најважните работи кои што треба? Сакаш само да се надополни. Да. Дополнително имавме и во процесот при креирање на законот за млади имавме изработено и работилници на територија на цела држава во сите планински региони, каде што ги консултиравме сите млади во државата, односно сите млади има можност да дојдат и да го кажат своето мислење за законот за млади, а понатаму наши представници го представуваа тој став во работната група која што одеше во самото собрание. Па еве ми се надврзува прашањето кој е ставот на младите, што првично сака да се промени кај нас. Ако сме немале нешто до сега, значи сакаме се. Сега да. Најбитната работа е вклученоста. Младиот човек сака да биде вклучен во сите процеси на креирање на јавните политики за млади, тоа беше првата работа и со таа работа ги опфаќаме сите сегменти во целиот закон. Значи вклучување на младиот човек од локално се до национално ниво. Така да седнување на иста маса и разговарање и решавање на проблемите што го засекаат младиот човек од државата. И ова како ќе функционира во пракса? Вака, ќе има едно национално собрание каде што ќе бидат вклучени голем број на младински организации, организации за млади политички подмладоци. Така да каде што се надеваме дека носител ќе биде работиме на тоа националниот младински совет на Македонија, каде што ќе седнеме на една многу поширока консултативна средба, да речеме консултативен настан, каде што ќе разговараме за младинските приоритети во иднина и сега и за во иднина. Да направиме младите сепак да останат во оваа земја. Ние сме еве како екипа, што се смееш? Да. Пожнувајќи од себе. Пожнувајќи од себе. Добро. Тоа е друго. А вака генерално за повеќето. Да, да, не, да. Точно да. Е тоа, да. Се повеќе млади луѓе заминуваат, да. Тоа е што факт. Што тоа боли на вистина. Добро, ако знаеме дека еден од истражувањата велат дека една од причините поради кои се заминуваат младите луѓе е невклученоста, односно зошто никој не ги прашува за ништо, просто зошто нигде не се вклучени, така да сега со ова мислиме дека ќе достигнеме еден убав момент на вклучување на младиот човек што ќе се усеќа
важен во општеството и дека може да придонесе. Секој човек сака да се почувствува важен и дека и секој човек може да придонесе во да. За подобро општество, така да мислам дека и овој закон носи еден момент на, не носи се еден голем момент, ги вклучува младите во сите процеси, така да се надеваме дека и ние како Национален младински совет допринесуваме кон младите да останат во ова држава. И ова е добар почеток на 2020-та, бидејќи законот беше донесен баш на убав ден, 14.1. се разбира. А, да, не знае за тој момент. Веруваме дека ќе се имплементира онака вистински како што тоа е замислено. Со оглед на вашето искуство, ги знаете младинските организации во ова земја, има ли доволно енергија и верба во овие организации, конкретно во нивните членови, да ги менуваат, односно да работат на можноста за менување на работите кај нас? Со оглед на целата политичка ситуација, реално, која што се случува? Имало, има и ке има. Мислам дека докажам, знаете, во многу наврати и во минатото, и во блиското и подалечното минато, дека знаат што сакаат и што им треба. При самиот консултативен процес од пак ќе речам 2,5 години и при самата идеја од веќе 7 години од постоењето на Националниот младински совет, мислам дека организациите покажаа, младинските организации покажаа дека сакаат при само нивно вклучување во целиот процес како и во работната група, исто дадоа голем свој допринес од своето прво од своето слободно време, после голема енергија во целиот процес, овие дека пак 2,5 години не е воопшто мало време. За да седнеш со политичките чинители да доеш до едно заедничко решение, пак да повторам, овој закон беше донесен со 69 гласа за и 1 против, значи тоа е многу убав консензус при што доен при еден долг процес од 2,5 години, така да има енергија и младите сакаат да променат нешто и да допринесат кон промените. Кој беше против? Не сум сигурен кој беше. Еден тој треба да биде не сум сигурен кој беше против, ја немам проверено тајм. Или воздржан. Или воздржан нешто така да не сум сигурен треба да има среќа да биде воздржан. Ама мислам дека можеби грешно бил притиснат старот, мислам дека и тој човек е за така да се премисли. Не би сакал да мислам дека некој има нешто против овој закон што ги засега сите млади, така да убава бројка и на пратеници кои што поддржаа. Мислам дека и сакам една работа исто да потенцирам, благодарно разголема до неформалниот клуб за младински прашања при собранието, каде што навистина беше од голема помош при целиот процес. Благодарно си до работната група која што се вложи, до сите младински организации и до сите млади, зашто без тој цел круг немаше ништо да се постигне. Така да, дури во иднина, јас лично се зборам некако организација како Бојан, зборам дека би сакал и тој клуб да стане формален во собранието, каде што би имала поголема правна јачина за приденес, кој што би бил создан нормално од млади пратеници, кои што се надеваме дека ќе има се повеќе млади пратеници во собранието. Вие би сакале да бидете дел од пратеничкиот клуб, да бидете во собрание представници на младите? Да бидеме представници, да бидеме пратеници или да бидеме представници? Млади пратеници, представници на младите. Вака, на некој начин вака сите гледаме да бидеме некако представници, при само тоа што како председател на Национален младински совет имам некоја голема одговорност, исто како генерален секретар, имаме некоја голема одговорност и сме представници да речеме до негде. Зо, искрено, неам размислувано, но не се знае ни на тоа што насим. Размисля, да. Може некоја нова партија, само за млади, така ќе биде таа партија. Знаете колкаво гласачко тело е тоа? Знае, политика и партија никогаш не исто, така да можеме да сите треба да не интересира политика, не сите партија, така да можеме и од оваа страна да одна допринесеме. Тоа ќе биде младинска политика. Да. Нормално. Како што се атираме до сега. Епа, кога веќе ви извадивме од оваа улога формална во Советот, ако ве прашам како Гордана и како Бојан, кои се работите кои што сакате оваа година да се случат на оваа земја, се однесуваат на младите? Што вас ви пречи? Што прво, ако утре имате власт, би го променили? Да, ако имате моќ. Да почнем јас? Ајде, имам една идеја. Вака, како Национален младински совет сме дел од работната група за младински стандард. Го спремаме нацрт текстот за новиот закон за младински стандард, што ќе биде исто прв. Јас имам желба прво со тоа да почнеме, да го имаме новиот закон за младински стандард, каде што ќе се средат уште повеќе работи во корист на младите, а се потоа бидело после тоа. Размислувам за многу блиска иднина, па после не бидел многу подалеку, би тргнал со ова како желба од име на Националниот младински совет. Многу брзо да се донесе тој закон за младински стандард, па подоцна да идеме сите оние работи што не недостигаат, а што ги има во некои помодерни држави од нашата, така да подобрување на стандардот, одлично студентско организирање, одлично средношколско организирање
и подобрување целиот статут на младиот човек, вака од мене. Што би значило ова со стандардот? Во кој дел би бил законот? Па влага во повеќе сегменти, не би зборувал многу сега за тоа, бидејќи уште сме на почетокот на од студентски па се до стандард на секој млад човек во држава, така да не би зборувал повеќе, бидејќи уште се спрема нацрт текстот, се работи на тоа и мислам дека ќе биде многу брзо. Браво. Така да мислам дека ќе остава малца вака за да не поканите пак во некој наредна прилика. Секако, тука сме. А што се несува до мене, најпрво се согласувам со она што Бојан го кажа. Јас искрено прво нешто што би сакала да го видам е имплементацијата на законот за младински политики и младинско учество. Мислам дека младинското учество, како што кажа Бојан, е веќе на сите истражувања што ги имаме спроведено е на алармантно ниво и е нешто што сакаме да се подобри. Ева сега го имаме и официјално законот, можеме да почнеме малку повеќе со имплементација. Дефинитивно младинскиот стандард и по мене секогаш образованието е нешто што и тоа како треба да го таргетираме, затоа што со подобрување на образованието може многу бариери да се поместат и многу пречки кои во моментов ги имаме, како што се невработеността, корупцијата и слично, би можеле да се поместат. Така да, дефинитивно тоа, како што кажа Бојан, средношколско организирање во високото образование. Има многу работа, ве чека многу работа. Многу. Сериозна работа. Да. Да, и треба да ви видат, ако ги имаме оние правилни средношколски и студентски организирања, гласот на младиот човек се слуша многу повеќе. Треба да и од таму треба да излага. Една од страна на младинските организации, друга од страна на индивидуалните млади луѓе кои што се делат, кои што се средношколци и студенти нормално. И при алармирање на сите тие проблеми ние како совет исто за тој постои совет да биде мост помеѓу младите и институциите, така да биде и тој глас многу појако и погласно, така да ако почнеме од таму да се слуша гласот на младиот човек од студентите, па да се до средношколците, така би се отворила една поголем круг на решавање на проблемите, односно да ги ставиме проблемите, кога ги имаме проблемите, да ги ставиме на маса, за да почнеме да ги решаваме од секаде каде што можеме. Не мора да значи дека мора да се во дека си само корисен ако си во некоја младинска организација или нешто. Секој млад човек придонесува на собствен начин, не постојат апатични млади луѓе, ја не верувам во тоа. Постојат млади луѓе што не се прашани и што чекаат да бидат прашани за да бидат вклучени во нешто. И за крај имаме едно прашање од културата. Го гледавте ли Медена земја? Секој ден тоа ги прашува, сите го се сега се обседна. Зошто? Тотално. Па, јас ќе си давам за право сега прва да одговорам, особено го гледав, многу ми се допадна. И искрено ги гледав и гледав некои од другите документарци и другите филмови што се во исти категории, особено за меѓународен филм или од странско подрачје, не знам сега како. Обично се коментира дека фабрика, мислам дека беше како најголем паразит, за меѓународен и вчера го гледав и стварно е добар, ама не се споредува со Медена земја. Медена земја не така е наш, но емоцијата која успева Хатидже да ја пренесе на филм. Да. Мислам дека нешто што одамна го немам видено на филмското платно, мислам дека ќе помине некое време додека да се повтори. Ти ви благодариме многу. На кратко ти се допадна, мора да завршиме. Не дека наша ма најдобар, земам Оскар сигурно. Мислам дека и порака да сите да поддржуваме и нашата музичка алтернативна сцена и нашите локални музичари. Абсолютно. И нашата македонска музика и нашите македонски филмови, зашто наши се домани се. Тоа е тоа. Фала ви многу и продолжете да работите на ова. Треба да кажеме чао, дрежија веќе нека. Да, гледам, слушам, приме. Доведување. Чао. Чао.